Денеска се создаваа вкупно 4 од 5 комисии во функција на 15-та седница на Советот на Општина Кочани, закажена за 29 август. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој имаше најмногу точки на дневен ред, меѓу кои предлог одлуката за давање на трајно користење без надоместок на движна ствар, собственост на Општина Кочани. Предлог план за изменување на годишниот план за вработување во Општина Кочани за 2018 година. Извештај за извршување на буџетот на Општина Кочани за вториот квартал од 2018 година. Предлог одлука за доделување награди на Петровденскиот турнир во мал фудбал 2018 година. Предлог одлука за изменување и дополнување на годишниот план за јавни набавки на Општина Кочани за 2018 година. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за спорт на Општина Кочани за 2018 година. Предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот поврзување на село Ризари со град Кочани, улица Ангелсова, прв дел и поврзување на село Градче со град Кочани. Предлог програма за давање согласност за намената на инвестицијата поврзување на село Ризари со град Кочани, улица Ангелсова, прв дел и поврзување на село Градче со град Кочани. Предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот асфалтирање и реконструкција на улици во селата Долни Подлог, Мојанци, Тракање, Пребачево и Оризари. Предлог одлука за давање согласност за намената на инвестицијата асфалтирање и реконструкција на улици во селата Долни Подлог, Мојанци, Тракање, Пребачево и Оризари. Предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот локален пат место викано Крушка, место викано Ајдар, прв дел и за давање согласност за намената на инвестицијата. Предлог одлука за собствено учество ко финансирање на проектот изградба на пристапен пат од Оризари до манастир Пресвета Богородица кај Добра вода. Комисијата за здравство и социјална заштита го предложи за усвојување правилникот за изменување и дополнување на правилникот за уредување на поблиските услови и начинот на одобрување на финансиска помош за болничко лекување за одредени категории на осигурени лица. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата ги разгледа извештаите за работењето на Обштинските основни и средни училишта за учебната 2017-2018 година. Давање согласност за формирање паралелки со помал број на ученици во Обштинските основни и средни училишта. Предлог одлука за давање на трајно користење без надоместок на движна ствар, собственост на Обштина Кочани. Предлог програма за одбележување на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за спорт на Општина Кочани за 2018 година и предлог одлука за доделување награди на Петровденскиот турнир во мал фудбал 2018 година. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, која на дневен ред има три точки, ќе се создава на 24 август. А ќе расправа по точките извеште за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани за периодот од 1.1.2018 до 36.2018 година. Извештајот за реализација на програмата за работа во областта на располагање со градежно земјиште во собственост на Република Македонија на подрачјето на Општина Кочани за 2018 година во периодот од 1.1.2018 до 36.2018 година и извештај за работењето на комуналните редари во Општинската администрација во Општина Кочани за периодот од јануари до јуни 2018 година.